Промовирани нови мерки за поддршка на мали и средни предпријатија. Овој пат акцентот е ставен на младите лица кои имаат бизнес идеи и на кои им треба помош за нивна реализација. Нема да помагаме само со софтверки во едукација и во помагање на обуки. Ние ќе помагаме и со конкретни средства во предпријатијата и во стартапите со закупување опрема. Така, секоја мало и средно предпријатие ќе може да конкурира за програмата во која што ќе биде поддржана со 30% поврат на инвестицијата на основните средства за дејност. Таму, каде што малите и средни предпријатија ќе сакаат да креираат нови производи, државата ќе партиципира со 70% од трошковите за креирањето и за развојот на проектот преку така наречениот модул за поддршка на иновативност.